Штип синоќа ги награди најдобрите во спортот за 2018 година. Признанието спортист на годината по четврти пат му припада на европскиот карате шампион Емил Павлов. Сите овие признанија ме мотивираа и затоа постигнав толку многу големи резултати. Но е користим оваа прилика да се заблагодарам и на сите оние што се заслужни за моите резултати 2018 година. 2018 година беше една од најуспешните сезони за мене и ќе ја паметам до крајот на мојот живот. Постигнав историски резултат за Македонија. Јас сум првиот роден македонец кој освоил европско злато олимписки спорт. Најуспешниот штипски спортист беше и најуспешен на ниво на Република Македонија. Емил, сите се гордееме со твоите успеси. Ти благодариме што го представуваш нашиот град во најубавото, во вистинското светло. Што ја представуваш упорноста, енергијата, енергичноста, но и одлучноста со што ги исполнуваме највисоките принципи и критериуми како еден ги исполнуваш како еден спортист. Со такви високо мотивирани личности како тебе, нашиот град расте и се развива, но и покажува дека е вистински европски град со светла европска иднина. Покрај Емил признанија добија и најуспешните сениори, каратистот Жарко Арсовски и борачот Дејан Митров. Признанија примија најдобрите и во младинска и кадетска конкуренција, а во пионерска признанија добија десетина спортисти. Беа наградени најдобриот тренер, селекторот на карате репрезентацијата Сашко Арсовски, најдобриот клуб, карате клубот Штип, но и најдобрите во училишниот спорт. Општина Штип и понатаму продолжува да биде значаен партнер на спортот во градот. Во целата оваа приказна, особено ми е драго што можам да кажам дека и Општина Штип има свој удел. Во текот на минатата година, Општина Штип одвои 14 милиони денари од својот буџет во насока на поддржување на спортот, на спортските клубови, како и развој на училишните спортови. Општина Штип ќе продолжи со мотивирањето на сериозните цели и успесите на нашите спортисти и во оваа 2019 година, во која за почеток издвоивме 16 милиони денари од Општинскиот буџет. Она на што штипската спортска јавност се надева меѓу две изданија на спортист на годината, секогаш е тоа да изборот за најдобар секогаш биде што потежок, како резултат на што повисоки и подобри резултати на нашите спортисти, кои секој ден работат да не направат горди.